Драги ученици, добар ден! Добредојдовте во Е-училницата по географија за 6 одделение. Денеска имаме наставна содржина за Вселена и Вселенските тела. Кои се цели на часот? Целите на часот е да умеат учениците да објаснат состоялиште, хоризонт и хоризонтова линија, да ги класифицираат и разликуваат небесните тела според изгледот, да ја опишуваат Вселената и звездите, и да се здобијат со представа за големината на небесниот или вселенскиот простор. Поими што ќе се користат во текот на оваа наставна содржина ќе бидат небо, стојалиште, хоризонт, хоризонтова линија, зенит, хипотеза, Биг Бенг, Вселена или космос, звезди, сонце, галактика, телескоп. Во услови на сончево време, кога би застанале на некое место и го гледаме целиот простор, што не обкружува, поточно над нас и околу нас, што ќе забележиме тогаш ученици? Ќе забележиме бескраен синкав воздушен свод, кој се нарекува небо. Што ќе забележиме доколку стоиме на поголем рамничарски предел, каде што нема многу големи возвишенија? Во тој случај, ученици, ке ни се привиди дека небото во кружен лакс се споило со земјата. Токму таа линија на која привидно се допираат небото и земјата, се нарекува хоризонтова линија. На рамните простори, ученици, хоризонтовата линија има кружна форма, додека кај ридестите предели има неправилна форма. Делот од земјината површина, што го ограничува линијата на хоризонтот, се нарекува хоризонт. Местото или точката на земјата од која што наблюдуваме се нарекува стојалиште, додека точката на небесниот свод над нашата глава се нарекува зенит. Доколку стојалиштето на кое се наоѓаме е повисоко, тогаш и хоризонтот ќе биде поширок. На слајдот што е даден пред вас, ученици, може да ја забележите хоризонтовата линија, значи заедно со небото и земјата, и стојалиштето како место од каде што се наблюдува. Големиот воздушен небесен простор, ученици, кој не обкружува, се нарекува Вселена или космос. Крајните точки на овој небесен простор не може да се утврдат дури и со најсовремени дурбини. Преку ден кога е сончево, воздушниот простор во Вселената е син, а кога е облачно, тогаш тој простор е сив. Ноќно време, поради недостаток на сончева светлина, воздушниот простор е темен и во исто време исполнет со голем број звезди и други небесни тела кои не можат да се забележат со голо око. Како настанала Вселената, ученици? За ова прашање, за настанокот на Вселената, постојат повеќе научни предпоставки или хипотези. Една од хипотезите е тврдењето на стручњаците за астрономија, кои велат дека Вселената настанала после една голема експлозија наречена Биг Бенг. На овој слайд можете да видите, значи, како е представена оваа голема експлозија. Кога небото во ноќните часови, ученици, е чисто и јасно, ќе забележиме многу светли точки, поточно небесни тела. Тие небесни тела се усвитени, гасовити и зрачат своја топлина и светлина и се нарекуваат звезди. Со голо око на небото може да се забележат до 6000 звезди, но со современ телескоп е утврдено дека во Вселената постојат повеќе стотини милиарди звезди. Звездите имаат постојана местоположба или незначително ја менуваат својата положба, која може да се види само во текот на подолг период на наблюдување. Најблиската, ученици, звезда до Земјата е Сонцето. Во Вселената постојат многубројни поголеми звезди од Сонцето, но бидејќи се на голема оддалеченост од Земјата, можеме да ги забележиме како многу мали, светли и трепкави небесни тела. На самиот слайд можете да видите
Значи, како изгледа полно небо со звезди и нашата најблиска звезда Сонцето. Првите астрономи уште во минатото ученици ги наблюдувале и групирале звездите. Група од повеќе звезди се нарекува созвездие. Најпознати созвездија се Големата и Малата мечка со најпознатата звезда Северница или Поларна звезда, понатаму Орион, Бик, Близнаци, Зајак, созвездието Големо куче со најсјајната звезда Сириус и така натаму. На овој слайд можете да видите една од созвездијата Мала и Голема мечка. Сите звезди и созвездија ученици кои се гледаат со телескоп го формираат големиот звездест облак кој во науката се нарекува галактика или Млечен пат. Кај нашиот народ овој звездест облак е познат под името Кумова слама, кој има над 200 милиарди звезди. На овој слайд можете да видите како изгледа нашата галактика. На самиот крај од оваа видеопрезентација имам задача за учениците, каде што од нив се бара да се потрудат да ја скицираат Вселената. Како дополнителна задача имаат видеа кои треба да ги проследат на да делите линкови. За крај, ви благодарам на вниманието, се гледаме во некое наредно видеоиздание. Довидување!